Дневникот на регионалната телевизија ОДВА ке гледате. Земјотресите нема да влијаат на туристичката сезона. Струшката депонија повторно гори. Најмногу загрижува што никој не ја гасни. Исечен стариот бор кај Летница. Граѓаните реагираат, а надлежните велат сечењето е поради старост. Таки фити молчи кога се руши угледот на Република Македонија, вели Зоран Илиоски од ВМРО ДПМН. Танец го отвара 56-тиот Балкански фестивал на народни песни и игри. Во Велгошти ќе бидат одбележани 116 години од формирањето на првата востаничка чета во Охридско. Бронзен медал за ученичка од основното училиште Христо Зунов на математичка Балканијада во Бугарија. Ова се само делот на станите кои ги обработувавме денеска во дневникот и избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Земјотресите нема да влијаат на туристичката сезона. Исечен бор кај Летница, граѓаните реагираат, надлежните велат беше стари трул. Крвава ноќ во венецуелскиот парламент, повредени, пратеници и новинари. Земјотресите нема да влијаат на туристичката сезона, уверуваат надлежните. Според нив нема откажани аранжмани. Единствено откажувања се забележани кај приватните станоиздавачи, но надлежните се надеваат дека со смирување на ситуацијата ќе се среди и тој дел. Земјотресите кои го погодија Охридското подрачје предизвикаа паника и вознемиреност кај охриѓани и гостите, но сепак нема да влија на туристичката сезона, велат надлежните. Градоначалникот Никола Бакрачевски информира дека нема откажување на аранжманите направени од страна на странските туристи за оваа сезона. Она што можам да го заклучам е дека во приватните разговори со собствениците на хотелите, со менаџерите на угостителските објекти, тие голем дел од нив кажуваат дека нема откажување на аранжмани на странски туристи кои што се веќе закажани тука во Охрид. Потврда за ова доаѓа и од хотелиерите на Охридско Струшката Ривиера. За сега нема откажувања и промени во текот на резервациите во однос на состојбата со земјотресите. Вознемиреност секако дека постои и од домашните и од странските гости, меѓутоа не е на загрижувачко ниво. Сепак тие се природни појави кои не вознемируваат и се чувствуваме помалку нелагодно во дадените моменти. Меѓутоа, директно не влијае на посетеноста или на текот на резервациите кај нас. Од Асоциацијата на хотелиери на Македонија уверуваат дека и покрај актуелните случувања, туристичката сезона во Охрид ќе биде една од поуспешните. Најмалку 10 лица се повредени во силниот земјотрес со јачина од 6,9 степени по Рихтеровата скала, кој што денеска го погоди југозападниот филипински град Таклобан, соопштија властите. По земјотресот се сруши зграда во руралниот дел Кананга во планинскиот регион Лејет, при што 10 лица се повредени, а се уште не се знае дали и колку луѓе се затрупани. Откако пред две недели пожарот на струшката депонија беше изгаснат, а депонијата покриена со земја за да не дојде до повторно спалување, вчера депонијата повторно се запали и се издигаше густ чад. Стружани во неколку наврати предходниот период организираа протести на кои бараат дислоцирање на депонијата. После повторното спалување, очиглено е дека тоа е единственото решение за овој горлив проблем на стружани. Таа се уште гори и наши предпоставки се дека и ќе гори и во следните денови, бидејќи сега ќе се соочуваме со едно внатрешно горење на депонијата. Ако е внатрешно горење, е многу потешко да се изгасне. Синоќа ни се случи нешто во Струга за кое што ние како граѓанска иницијатива постојано апелиравме и предупредувавме. И не за џабе беше нашето символично затварање на депонијата на последниот протест, со барање до локалните и до централните власти, не само за затрупување и целосно згаснување на депонијата, туку незина дислокација и идно одлагање отпад на некоја друга побезбедна локација, локација која што би ја определиле стручни лица, експерти,
со еден основен критериум, а тоа е таа локација да биде најбезбедна и по здравјето на луѓето и по животната средина. Така, Струшката депонија беше затрупана и еден краток период немаше барем чат, но сепак смето се одложуваше токму тука. Што велат надлежните? Дадовте вие некои рокови, се сретнавте скоро со сите, може да се каже. Беше кажано дека да, се бара локација, но не добивте конкретни одговори каде, кога, до кога ќе биде ова? Од страна на јавното комунално предпријатие ни беше посочено дека во неможност да го одлагаат отпадот на друга локација, биле приморани да го одлагаат на ова каде што е дивата депонија, што е уште покритично, бидејќи во моментов немаме лице кое што ја одржува депонијата. Значи, ние сме веќе месец дена без лице кое што одржува депонијата, а тоа дополнително ја изложува депонијата и од ризик од палење, и од ризики од други природни хаварии. А уште полошо е што не се ни гасни од вчера депонијата, затоа што има нели пожар друг во Струшко, каде што се пренасочени и оние малку пожарникари и таа малку опрема која што е имаат. Разговаравте ли денеска, може би, со надлежните, со градоначалникот на Општина Струга, затоа што сепак депонијата е во негова надлежност? Во текот на вчерашниот ден обавивме разговор со представникот телото кое што би требало да го реши проблемот. Од нивна страна беше ветено дека ќе сторат све да го решат проблемот. Барем мој личен впечаток е дека локалната власт нема доволно капацитет да го реши овој проблем. Овој проблем е трупан 11-12 години и е необходна директна интервенција од централната власт. Слушнавме дека во теков на денов, како точка на дневен ред, ќе биде состојбата со дивата депонија во Струга пред собрание. Но сметам дека помина времето за расправање, туку е дојдено време за превземање конкретна акција. Што е ваш следен чекор на граѓанската иницијатива? Спомнавте и вие во текот на вечерта вчера, се во знак на рефолт граѓаните, дел од граѓаните беа и членови на иницијативата, фрлија ѓубре пред влезот на општината. Во теков на денешниот ден ќе одржиме состанок, се размислува за преземање на порадикални акции. Како една таква радикална акција би споменали можно блокирање на граничниот премин Чафаса. Се до целосно решавање на проблемот, значи без одлагање. Во тој момент кога ќе се реши проблемот, ќе биде одблокиран граничниот премин. Ете ова. Рано утрово екипа на Паркови и Зеленило го пресече стариот бор во центарот на Охрид кај комплексот Летница. Сечењето на борот кој представуваше своевиден симбол на градот предизвика реакции кај граѓаните. Според надлежните пак сечењето се прави поради тоа што дрвото било скапано и представувало опасност за граѓаните. Исечен стариот бор кај комплексот Летница. Неговото сечење предизвика лавина реакции на социјалните мрежи од страна на охријани. Надлежните пак велат дека сечењето се прави поради тоа што дрвото било скапано и представувало опасност за граѓаните. Портпаролот на Општина Охрид Томе Джамтовски вели дека на сечењето на дрвото му предходело комисиски увид од страна на Општинската комисија за отстранување на опасни дрва на територијата на Општина Охрид, која донела решение за отстранување на едното дрво, а на околните две до три дрва да им се проречат крошните. Ова беше нужност, ова акција беше нужност на локалната самоуправа. Од проста причина што неодамна знаете дека имавме инцидент кога се скрши една поголема гранка од истото дрво и за среќа не предизвика последици по луѓето кои биле на тој простор. Меѓутоа факт е дека тие дрва беа доста стари. Острането едно дрво и крошните се разречени на другите дрва. Джамтовски додава дека јавноста треба да знае дека овие дрва се стари и грижата за нив започнува во оној момент кога тие ќе бидат посадени. Ако во изминатиот период, 30-40 години, немало соодветна грижа за тие дрва, неминовно ќе дојдеме во ваква ситуација која тие дрва имаат се стари, не се добро одржувани и представуваат опасност. Значи, најдобро е тие дрва да се отстранат.
Од локалната посочуваат дека во решението на Обштинската комисија се препорачува садење на нови садници на истиот простор. Доколку тоа го дозволуваат условите, ние како локална самоуправа целиот тој простор ќе го благородиме со нови садници, тврди Обштинскиот портпарол. Инаку пред скоро еден месец, за време на одржувањето на манифестацијата Охрид трчат, од ова дрво се скрши и падна поголема гранка, но за среќа во инцидентот немаше повредени лица. Повторно одложен почетокот на повтореното судење за убиството на Димитар Матиловски. Непојавувањето на закажаното рочиште на адвокатот на одбраната Дон Ченаков беше причина да се одложи почетокот на повтореното судење за убиството на Димитар Матиловски. По повтореното одложување, адвокатката на оштетеното семејство Кристина Панчева Недеска истакна дека со одлагањето раста стравувањата дека судот ќе мора да донесе решение за укинување на притворот на обвинетиот. Инаку првично повтореното судење требаше да започне на 5 мај, но беше одложено поради неможност на обвинителната клупа од затворот во Скопје да биде донесен обвинетиот Бојан Угренович. Него претходно судот во Охрид го осуди на казна затвор во трајање од 16 години. Висината на казната пак беше причина апелацискиот суд во Битола да го врати случајот на повторено судење кое никако да започне. Новиот термин за почеток на повтореното судење е 25 јули. Откриен нов случај на ХИВ позитивен во Виница. Станува збор за младо момче на возраст од 21 година. Младо момче, студент на возраст од 21 година е новиот регистриран случај на ХИВ позитивен во Виница. Заболениот тестовите ги направил во Скопје, од Центарот за јавно здравје засега не го откриваат начинот на инфицирање. Ова е трет случај на ХИВ позитивен во Виница од 91 година наваму. Инаку, според официјалните податоци од Институтот за јавно здравје на Република Македонија, во текот на месец мај 2017 пријавени се три нови случаи на ХИВ-СИДА, сите од машки пол на возраст од 20 до 39 години од Скопје и Тетово. Согласно евиденцијата на пријавените случаи, кумулативниот број на лица заболени со СИДА од 87 до 2017 е 336, при што болни од СИДА се 181, 155 се ХИВ позитивни, 83 се починати и 253 лица живеат со ХИВ-СИДА. Во однос на другите сексуално преносливи инфекции, во текот на мај се пријавени 11 случаи на инфекции предизвикани од хламидија и еден случај на гонореја од Битола. Од епидемиолошката служба во Виница забележуваат дека многу мал број на млади лица прават тестови и апелираат за навремени превентивни проверки кои се вршат дискретно и со шифра во сите општински центри за јавно здравје. Во услови кога македонските национални и државни интереси се атакувани од надвор, кога се негираат македонскиот народ, македонскиот јазик и името на државата, нашата највисока национална научна установа молчи. Тоа е срамно, вели Зоран Илиовски од ВМРО ДПМН. Во услови кога македонските национални и државни интереси се атакувани од надвор, кога се негираат македонскиот народ, македонскиот јазик и името на државата, нашата највисока национална научна установа молчи. Тоа е срамно. Таки Фити, председателот на МАНУ, го нема, молчи и се крие. Да имаше грам достоинство, ќе застанеше и ќе го одбранеше својот личен углед, угледот на институцијата и угледот на Република Македонија. Јавноста се прашува каков човек е Таки Фити, која се повлекува и крие додека некој, како директорот на Бугарскиот национален историски институт, јавно му порачува нему и на колегите од МАНУ дека се луѓе кои сакаат само да живеат и да примаат плата. Јавно ги навредува дека знаат за ризикот Зоран Заев да ги избрка од работа сите ако тргнат против него. Затоа, според Димитров, одлични лукративни мотиви велеле секогаш да. Тоа се луѓе, ке ми дадеш пари, ке се пишам бугарин, тоа е многу старо, заклучува Димитров. Тој не застанува тука, туку продолжува да зборува за украдена историја и менување на македонските учебници по историја. Цела Република Македонија е револтирана од ваквите јавни омаловажувања на државата, институциите и самиот народ, а Таки Фити мува не го лази.
Таки Фити лично може да се согласува или не со тврденијата на Димитров или со најавите дека Заев договорил да се бришат учебниците. Но како председател на највисоката научна установа има обврска да ги брани националните интереси. Таки Фити со недели го нема да се произнесе за атакот врз македонската историја, македонскиот јазик и македонскиот идентитет. Сега, и кога го прозива дека е подготвен за пари да си го промени идентитетот, тој повторно молчи. ВМРО ДПМН останува на ставот дека Република Македонија треба да гради добри односи со соседните земји, но во никој случај на штета на идентитетските теми и достоинството и угледот на македонската држава и македонските институции. Со фолклорно дефиле низ центарот на Охрид вечерва започнува 56-тото издание на Балканскиот фестивал на народни песни и игри. Фестивалот ќе биде отворен со сплет на народни песни и игри на најреномираниот ансамбал во Македонија Танец. Вечерва во 20 часот и 30 минути со настап на Танец ќе биде свечено отворен Балканскиот фестивал на народни песни и игри. На оваа манифестација свое обраќање ќе има градоначалникот на Охрид господинот Никола Бакрачевски, како и председателот на Собранието на Република Македонија господинот Алат Џафери, кој воедно е и покровител на овој фестивал. Исто така, овој фестивал е подржан од Министерството за култура на Република Македонија и Општина Охрид. Во наредните вечери ќе ни настапат нашите пријатели од Квин Бијан, тоа е ансамблот разиграна македонка, со дел од својата програма, а после повеќе години настапува и Асоциацијата на жени игра орки, Орма Пелас од Воден, или Едеса, како тие што си го викаат тој град. Додека во наредните вечери имаме убава шанса да проследиме српскиот фолклор од ансамблот Традиција од Трстеник и дел од програмата на Пирамида, ансамблот од Охрид, од муслиманската националност. Последниот ден имаме мала измена со тоа што покрај ансамблот од Бугарија ќе имаме можност да го проследиме и ансамблот од Хрватска кој се најави да настапува, а свечено затворење ќе имаме со овој реновираниот охридски ансамбл Охрид, овај Отекс од Охрид. По повод 116 години од формирањето на првата востаничка чета во Охридско, утре вечер во 20 часот и 30 минути во атарот на манастирот Света Петка Велгошти ќе се одржи пригодна свеченост. Настанот е во организација на местниот комитет на ВМРО ДПМН. Во Велгошти, во атарот на манастирот Света Петка, утре вечер ќе бидат одбележани 116 години од формирањето на првата востаничка чета во Охридско, која е најголема придобивка од револуционерната организација. Овој настан велгоштани со гордост го споменуваат и го носат во срцето и душата. Тој дух и ден денес е присутен во Велгошти, од мали деца па се до возрасни. Четата е формирана не случајно во самиот манастир Света Петка, не поради близината на манастирот и Велгошти, него ради посветеността на велгоштани од тоа време на самата организација. Ако дадете вие во Велгошти, ден денес ќе го почувствувате тој дух, и после тоа се разгрануваат тие останички чети, и велгоштани учествуваат во сите чети, во битките кај Рашанец, многу жртви се погинати, и самата посветеност на велгоштани кон организацијата допринела да и Велгошти изгорено до тема. И не случајно 90% и ден денеска се посветени на самата организација. Со оглед на неговото значење не само за Велгоштани, туку и за целокупната македонска историја, тие бараат да му се придаде поголема важност на овој настан од македонската историја. Ние бараме Велгоштани и стално апелираме не само локалната се вклучи, него и Министерството за култура.
Како што знаете и како што ќе ви кажам, тоа се факти. Спомен плоча отвори местната заедница од 1981. А од 2005, кога скроз беше маргинализиран настан, до ден денес, учествување самиот настан е под организација на местниот комитет на ВМРО-ДПМН од Велкошти. По тој повод, значи јас лично ја поканав госпоѓата Наташа Котлар, професор по историја на Националниот институт на Македонија, и со ова му даваме ни пошироки димензии. Али сепак ќе кажам, треба локалната малце да допринесе, исто така и Министерството за култура. Ние бараме и во иднина ќе бараме да му се даде големо значење на настан, бидејќи стварно е настанот посебно значење. Одбележувајќи ги и славејќи ги овие војводи и нивното херојско дело, ние се величиме самите себе, нашата историја и нашето национално единство, потенцираат велгоштани, кои ги покануваат сите охриѓани и гости да присуствуваат на настанот. На формирањето на четата присуствувале Христо Узунов, Наум Цветинов, Андреј Христов, Наум Златарев и Никола Костојчинов, а според најновите откритија е забележено дека и мајката на Узунов присуствувала на овој настан. Тогашниот свештеник војводите ги нарекол реинкарнирани Самоилови војници. Од 24. до 29. јуни 2017 година во Варна, Република Бугарија, за најдобрите математичари од 19 држави до 15,5 години, односно 8. 9. Одделение основно образование и прва година средно образование, се одржа 21. јуниорска балканска математичка олимпијада. Ученичката Христина Митреска, 8. Одделение од Основното училиште Христо Узунов Охрид, освои бронзен медал во конкуренција од 108 ученици. На надпреварот официјални учесници се 10 балкански држави, а другите држави се како гости надпреварувачи. Македонската фудбалска репрезентација напредуваше за две места на најновата FIFA рейтинг листа. Црвено-жолтите сега се наоѓа на 134-то место со 228 бодови. Фудбалската репрезентација на Македонија скокна две места на FIFA рейтинг листата и сега е 134-та на светскиот фудбал. Нашиот напредок на FIFA листата се должи на нерешениот резултат против Турција во пријателскиот надпревар кој се одигра на Филип II арената. Од репрезентациите ривали на Македонија во квалификацијската група за пласман на светско првенство 2018 во Русија, најдобро пласирана е Шпанија, а најслабо рангиран е Лихтенштајн. Промени има на врвот каде се проби Германија пред Бразил и Аргентина. Следното рангирање FIFA ќе го изврши на 10 август. Новата ранг листа направена од Европската ракометна федерација за сезоната 2018-2019 бележи највисок ранкинг за Македонија досега, како во машка, така и во женска конкуренција. Европската ракометна федерација ги објави најновите ранг листи на земјите членки. Од сезоната 2018-2019, Македонија за прв пат ќе има три места во купот на Европската ракометна федерација за машка клубска конкуренција. Бидејќи во споредба со минатата сезона напредуваше за една позиција, па од 8 сега се наоѓа на 7 место, најмногу поради бодовите на европската титула на Вардар. Македонија има вкупно 51,22 бода, а пред нас се наоѓа Данска, додека за нас е Хрватска. Во женска клубска конкуренција Македонија има напредок од едно место, а со тоа го достигна 7-то место со 49,82 бода. Овој скок нема да донесе промени во однос на број на екипи што ќе играат во европските купови. И понатака остануваат скупно 4 екипи, по една во Лигата на шампионите и купот на Европската ракометна федерација, и плюс 2 екипи во купот Челиндж. Вардар сезонава го освои сребрениот медал во Лигата на шампионите, а предходните две сезони Вардарки беа трето пласирани на F4 турнирот.
Во продолжение на дневникот следува временската прогноза. Времето денеска во Охридско-Струшкиот регион беше сончево со слаб до умерен северен ветер. Следува период на сончево време со мала до умерена облачност. Метеоролозите најавуваат дека дневната температура ќе биде во постепен пораст. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.